По реакцијата од страна на жителите дека има зачестени кражби, ние направивме состанок со иницијативниот одбор од Трајаново Трло, како и со секторот за внатрешни работи од Штип, каде што бевме детално запознати за целокупната состојба, пошто се договори како понатаму да се постапува, се со цел да се спречи понатамошните кражби, односно проблемите кои што ги имаат граѓаните. Јас сум во чести контакти со граѓаните и дека во моментот, за наша среќа, нема вакви појави на кражби. Очекувам во наредниот период да продолжи оваа акција од страна на полициската станица, а секако и нашата јавна дебата за подигање на јавната свест, за почитување на сите наши законски обврски и да вакви појави во иднина не се појавуваат, односно да жителите навистина ги уживаат сите права како и сите други граѓани во целата наша општина и во нашата држава. Во другиот дел, каде што разговаравме исто така во делот на животната средина, односно депониите, исто така со јавното комунално претпријатие веќе ги преземавме сите акции, како досега, така и одсега. Постојано чистиме, уредуваме тој дел, меѓутоа и имаме засилени контроли од сите инспекциски служби, се со цел да ја спречиме и оваа појава и да навистина и во тој дел на градот имаме пристојни услови за живеење, како и секаде, впрочем, што се трудиме.